Околу 800 припадници на АРМ ќе учествуваат на утрешната централна церемонија по повод одбележувањето на 20 годишнината од независноста на Република Македонија. Согласно предвидената програма, армијата ќе биде претставена со припадници од повеќе единици со осум ешалони. Знамето на Генерал штабот ќе го носи ненаменски вод од составот на баталионот за почести и опслужување. Учество ќе земат по два ешалони од првата и втората механизирана пешадиска бригада од составот на Полкот за специјални операции, како и еден ешалон од Баталионот за воена полиција. Со три борбени хеликоптери Ми-24 од составот на воздухопловниот винг на АРМ ќе биде надлетена маршрутата пред почетокот на свеченото дефиле, а во текот на останатиот дел од свеченоста свој ангажман ќе има и воениот оркестар. Кон Музејот на внатрешната македонска револуционерна организација и Музејот на жртвите на комунистичкиот режим, декларацијата за независност ќе ја носи почесен вод од Баталионот за почести и опслужување. Според програмата, АРМ ќе изврши почесна стрелба во чест на сите херои кои своите животи ги положиле за Македонија.